Македонија има најдобри економски резултати од шест земји во регионот и е со право со најголема буџетска поддршка од Европската Унија, изјави денес премиерот Христијан Мицкоски, потенцирајќи ги економските резултати во државата, но и деструктивното однесување на опозицијата. Атмосферата во опозицијата е една специфична и како резултат на таа специфична атмосфера понекогаш имаме во текот на денот различни ставови за една иста тема, а понекогаш дури и тие самите се доведени во ситуација да се демантираат во текот на денот. Според Мицкоски, фактите се следните. Фактите се дека рековме дека од последни во групата Западен Балкан 6 ќе бидеме први. Се зафативме со жестока работа веднаш по завршувањето на локалните избори и еве веќе во оној јануарски извештај ние сме први. Сега следи јунскиот извештај на крај од јуни. Имаме интензивна комуникација со господинот Герт Јан Копман. Работиме сите портфолија во рамките на владата и очекувам оваа позиција да ја потврдиме и сега после јунскиот извештај и овие 30-тина, 31 милион кои што се директна буџетска поддршка, на крајот од годината да се приближиме до бројката 100 директна буџетска поддршка, кога на тоа ќе се додадат и финансирањата и средствата предвидени за проекти, таа бројка ќе биде неколку стотици милиони евра. Мицкоски со порака до оние кои се молат државата да не успее. За жал имам лоша вест за нив, ќе мора да сведочат на многу успеси кои што ги прави оваа влада. Се сеќавате како ликуваа кога излезе кај за нив омилените бугарски медиуми она интервју на известувачот Вајц, па потоа никаде ги нема тие глодари да излезат и да го коментираат интервјуто на господинот Вајц, кога јасно кажа дека има реформи кои што, впрочем, со овој извештај и Европската комисија го потврди. Се сеќавате, ни велеа ќе доаѓал бран на мигранти, еве, дојде мај месец, ќе помине и мај месец, ни велеа од април, па нема ни мигрант, односно мигрант како резултат на оној договор со Обединетото кралство. Се сеќавате, минатата година водеа кампања само што не сме банкротирале, а ние денеска велиме дека и покрај сите предизвици во светот и во Европа имаме успеси во македонската економија и според растот на бруто домашниот производ сме во првите три, во првите пет во Европа.